Започна реконструкцијата на спортскиот рекреативен центар 25 мај во Радовиш, како еден од капиталните проекти на Министерството за спорт, истакна министерот Борко Ристовски, кој беше во посета на овој спортски храм. За целосната реконструкција на спортската сала во Радовиш се издвоени околу 20 милиони денари, пари кои ги обезбеди комплетно Министерството за спорт, а се предвидува санација на трибините и подот. Негов ресорен министер ми претставува огромна чест и задоволство да најавам првиот посериозен капитална инвестиција која што ќе се случува во делот на инфраструктурата. Тоа е патот по кој што решивме да одиме и не може да бараме спорт, базичен спорт, а уште помалку да бараме врвен спорт ако немаме основни услови за функционирање. Можам само да кажам дека Радовиш одсекогаш бил спортски град, Радовиш одсекогаш вадел врвни спортисти и со задоволство го прифативме проектот на градоначалникот на Радовиш за да успееме оваа култна сала да ја вратиме онаму каде што и е местото, заслужува, тоа е да биде повторно центарот не само на регионални спортски случувања, туку и на државни на цела Македонија, така да ова е една инвестиција од 20 милиони денари која што ќе се врши комплетна санација на подот, на трибинскиот простор, на соблекувалните и мислам дека со ова ќе се врати сјајот на старата сала најпрво, меѓутоа ќе се врати и онаа желба за што е можно повеќе спортски настани да се одржуваат во оваа сала, во овој регион, во Радовиш. Градоначалникот на општина Радовиш, Ацо Ристов, изрази благодарност за поддршката на Министерството за спорт, за тоа што овој спортски храм ќе биде реконструиран и ќе го добие својот сјај. Се почнува еден објект, една реконструкција на спортската сала, како што рече министерот, култна, бидејќи овде се створени многу шампиони, овде се случувале многу натпревари, меѓутоа 20 години овој објект е оставен на времето, нема интервенирано ништо. Со тоа почна да се губи услови да се ствара и да се едуцираат млади генерации и министерот на наше првично барање, само што рековме дека сакаме да инвестираме во еден објект во кој што сакаме да го вратиме условите за спортување, наидовме на позитивен одговор и еве денеска сме сведоци на отпочнување на работите на реконструкција на спортската сала, која што за Радовиш, морам да кажам, значи многу, бидејќи овде се случуваат сите тренинзи, овде се случуваат сите настани, и спортски и културни. Ристов додава дека општината ќе направи сопствени вложувања во самата сала за реконструкција на тоалетите и влезовите. Реконструкцијата се очекува да заврши за околу еден месец. Спортскиот рекреативен центар 25 мај е отворен во далечната 1985 година. Има капацитет од околу 200 седишта во големата сала и околу 160 седишта во малата сала за боречки спортови.